Ги следите вестите на Телевизија Плюс. Добро вечер. Јавното предпријатие Чистото и зеленило изминатиот период работи на пролетна акција за разеленување на Куманово. До сега имат насадено 120 садници, меѓу кои ли стопадни и зимзелени садници, како и украсни грмушки на потегот кај кејот. Со дел од овие насади се обновуваат старите скршени и уништени дрвца, а останатиот дел е нов насад за дрвореди. Со повеќе детали за работата на предпријатието ќе слушнете во продолжение. На улицата исто така 11 октомври, по должина на целата улица имаме насадено некаде околу 120 украсни грмушки, зимзелен и листопаден садник. Исто така во соработка со местните заедници, значи и по урбаните средини имаме засадено садници. Имавме заедничка акција во Агино село, исто и таму садевме. Исто со црквите и со џамиите во градов имаме соработка. Со нив имавме една акција, значи и таму садевме. Во централното градско подрачје исто така се сади. Редовно се сервисираат улиците, контейнерите. Јавното предпријатие во прошлиот период, значи делот дивите депонии што беа направени, ги саниравме. Дивата депонија на поток Серавака игралиштето се расчисти. Дивата депонија спроти ловечкиот дом, дивата депонија што беше направена на кисела вода во местноста Проевце. Настојуваме повеќе украсни грмушки да ставаме заради собирање на чадот од на издувните гасови. Онолку колку што ќе изнесеме на лице место, значи тој садник и вие го регистрирате, го гледате, значи тој садник се сади. Е сега не може да има 100% процентна зафатеност, но ние настојуваме и го обновуваме. Значи, оно што ќе биде исушено, го сменуваме. Така да тоа дека не сме насадиле толка број, не е точно. Садникот го имате, сите го гледате и садникот е тука и го вградуваме. Во индустријската зона Новини Речица, изминатиот период е изградена пристапна инфраструктура и атмосферска канализација, а минатата недела Општина Куманово организираше виртуелен состанок, со кој повеќе се популаризира и им се презентира на идните потенцијални купувачи за земјиштето. До сега има заинтересираност од домашни и странски фирми, а градоначалникот најави организирање на дополнителни презентации за предстојното јавно надавање, кое е планирано да биде кон крајот на мај годинава. Зоната има голем капацитет, се простира на површина од 67 хектари, има повеќе од 50 парцели на кои може да се врши градба на капацитети од лесна незагадувачка индустрија, има локации за трговски единици, шопинг центри и хотелски капацитети, изјави Димитриевски. Цената и големината на парцелите се различни. За Г2 цената е 61, за хотелски комплекси 283 и за големите трговски единици 800 денари по метар квадратен. Надоместокот за комуналии е 40 денари за метар квадратен, доколку добијат право на градење. Урбанистичкиот план е донесен пред 10 години за оваа зона, но тогашната влада го одзеде од општината и беа продадени само неколку локации. Сега зоната е повторно вратена на Општина Куманово, која се обидува да ги привлече инвеститорите. Великденските пости се во тек, а нашата екипа утринава беше во храмот Свети Никола, каде поразговаравме за значењето на Бог и што е она што треба да го очекуваме или кое само по себе доаѓа, како благослов од Великиот пост, со кој се доближуваме кон воскреснувањето Христово и славата на животот. Храната не е воопшто сметана од нас православните како зло. Па сега многу луѓе ќе речат, јас не сум убил, не сум украл, тоа е доволно, храната нели не внесува зло во нашите усти. Меѓутоа, постот е дисциплина. Вие знаете дека секој спортист има одреден режим на исхрана, на функционирање, на одмор и така натаму.
Не случајно и Христос пред почетокот на својата дејност, на својата мисија, тој првим пости 40 дена во пустината. Иако е без грев. Што многупати луѓе кои што доаѓаат во црква и кои што постат, кажува дека добиле приметба од нивните блиски, зошто постиш толку ли си грешен или зошто одиш во црква толку ли си грешен. Баш напротив, најстрого постеле оние кои што се скоро и без грев, светителите. Христос е без грев во целосна смисла на зборот, а тој не јадел и не пиел. И најмалиот грев е погубен ако го живееме како нормален, како некој кој што одговара на нашата природа. И најголемиот грев, ако го осознаеме дека е причина за да не бидеме во близина на Бога и да не ја чувствуваме таа љубов, и најголемиот грев, ако ќе се покаеме за него и почнеме да правиме дела спротивни од него, постои можност за спасение. Во овој великопосен период, црквата, токму заради за да можеме да дојдеме до таа состојба на тие познанија, одредила недели кои што првин се пред постот подготвителни и за времеот постот не воведуваат во таа тајна и на откривање на Божјата волја и на тоа како делува неговата љубов врз нас кога ќе сгрешиме, како да се искачиме кон таа висина на познание на тие работи. И затоа е битно, многу е важно тој циклус на литургија или секоја недела што си ги има, да ги посетуваме. Зашто и постот, и молитвата, и нашиот духовен живот не се само наше дело, само на нас нешто да ни користи и ние да добиеме некаква награда за тоа. Животот на секој еден христијанин е заедничко дело во црквата. Во изминатите 24 часа во Куманово се хоспитализирани 114 пациенти. Вкупната бројка на пациенти позитивни и суспектни на коронавирусот кои се лекуваат на инфективните одели во главниот град и во болниците низ земјава е 1768 и има околу 300 празни болнички кревети во ковид центрите. Во текот на денот се прават и исписи на оздравени пациенти со што ќе се ослободат дополнителни легла. Инаку сите оделенија на клиничките болници располагаат со болнички места до кои има довод на кислород. Министерството има увид во состојбата со капацитетите и доколку има потреба, оделенијата ќе бидат дополнително проширени. Во текот на изминатото деноноќе, според статистиката на МВР, по однос на уредбата за задолжително носење заштита на лицето, евидентирано е дека на ниво на секторот за внатрешни работи Куманово 121 лице не ја почитувале, информираат од Кумановската полиција. Од вкупниот број издадени прекршочни налози, најмногу се во Куманово 94, во Крива Паланка 14 и во Кратово 13. За нив, како што појаснуваат од секторот за внатрешни работи Куманово, ке следуваат соодветни мерки. Во истиот период, едно лице во Куманово не ја почитувало забраната за движење и ќе биде соодветно санкционирано. Запознаја Европа преку игри за млади е проект во организација на Euronet од Италија, а во него учествува 9 училишта од Европа, меѓу кои и економското Перонаков. Проектот се имплементира и во училиштата во Турција, Грција, Ирска, Шпанија, Италија, Романија и Португалија. Самиот проект е концепиран да одговори првенствено на потребите на учениците, меѓутоа и на наставниот кадар и преку него ќе бидат обезбедени иновативни, модерни и дигитални алатки за потребите од истражувањето. Основната цел на проектот е да се овозможи комуникација со Европската Унија и нејзините институции во форма која што во исто време е едноставна, модерна, иновативна, непосредна и свесна. Проектот има за цел да развие 7 интелектуални трудови кои што ќе бидат насочени кон поддршката на наставниците, зајакнување на профилот на наставникот, развивање иновативни практики во дигиталната ера, нови технологии и дигитални вештини. Целта на проектот е да ги потикне учениците да веруваат повеќе во ЕУ институциите преку поголемо учество во активизмот, мотивирајќи ги да ги искусат чувствата дека се европски граѓани. Идејата за создавање на проектот запознаја Европа преку игри за млади потекнува од Италија, поточно од координаторот на проектот, организацијата Euronet. Оваа организација преку истражување и анализа на неколку различни училишта констатирала дека е голема потребата за зголемување на нивото на доверба кон Европската Унија.
Проектот Learn EU започна со реализација во септември минатата година и предвидено е да трае 32 месеци, односно до април 2023 година. Меѓутоа, со оглед на новонастанатата ситуација со пандемијата, многу предвидени активности мора да бидат одложени или одржани виртуелно. Пет интервенции вчера регистрираат кумановските пожарникари и тоа претежно гаснале запалена сува трева. Првата интервенција, според информациите на Регионалниот центар за управување со кризи, била во селата Доброшане, Билјановци и Скачковце, каде во период од 13 часот и 25 минути до 16 часот и 5 минути, тројца пожарникари гаснале запалена сува трева. На булеварот Октомвриска револуција, тројца пожарникари гаснале запален отпад во период од 9:30 до 10 часот и 5 минути. Патничко моторно возило вчера се запалило во атарот на Агино село, каде четворица пожарникари интервенирале во период од 16 часот и 32 минути до 17 часот и 35 минути. Сува трева горела повторно во село Доброшене во попладневните часови, како и во селото Проевце. Денеска полициски службеници од СВР Куманово го лишија од слобода БЈ 36 годишен од селото Табановце, затоа што при извршена контрола во патничко возило Ford Focus со кумановски регистарски ознаки кое тој го управувал, биле пронајдени и одземени прашкаста материја и марихуана. Лицето е приведено и по документирање на случајот, против него ќе биде поднесена соодветна пријава. Ненад Зивчевиќ е во екипата на кошаркарскиот клуб Куманово од декември минатата година, но веќе се подготвува да го напушти нашиот тим, а след на негова дестинација најверојатно ќе биде Мароко. Настапувајќи за Куманово, просечно постигнуваше по 7,9 поени, 2,6 скока и 1,3 асистенции по надпревар, а во Библ Лигата забележа 10 настапи со ефект од 6,9 поени, 1,9 скока и 1 асистенција. Инаку Зивчевиќ е еден од ретките кошаркари во македонското првенство со златни медали од европските младински првенства, но сите се освоени во дресот на репрезентацијата на Србија и Црна Гора. Следните минути се за вестите од државата. Поранешниот директор на УБК Сашо Мијалков, прво обвинет во предметот Трезор за злоупотреба на службената положба и овластување, е осуден на единствена казна во трајање од 8 години. Судот ги прогласи за виновни Сашо Мијалков и началниците Тонија Кимовски, Небојша Стајковиќ и Горан Груевски, кои одговараа за злоупотреба на службена положба и помагање во судскиот случај Трезор. Заработија затворски казни покрај Сашо Мијалков, кој е осуден на 8 години, осудени се исто така Тонија Кимовски, кој доби 5 години затвор, Небојша Сајковиќ 5 и 15 години за Горан Груевски, кој е во бегство во Грција. Случајот Трезор се однесува на злоупотреба на средства од буџетот на државата за набавка на шпионски софтвер за потребите на УБК од фирма од Велика Британија. Судијата Дженета Бектовиќ во пресудата наведе дека од изведените докази во текот на судењето се утврдило дека обвинетите имале средба во Велика Британија каде договориле набавка на софтверот за потребите на УБК иако не бил објавен оглас за таа набавка. Според пресудата ќе се конфискуваат и 838.106 денари и 145.619 евра од сметки на фирмата Финзи, како и автомобил Audi A4 вреден 2.026.285 денари. Дополнително обвинетите треба и да ја надоместат штетата од 21.158.296 денари. Ден откако премиерот Заев и лидерите на албанските опозициски партии Села и Гаши соопштија дека е постигнат напредок за конечен договор за законот за државјанства, ВМРО-ДПМНЕ и Алијанса за албанците и Алтернатива ги повлекуваат амандманите. Од македонската опозициска партија ќе го ослободат законот за државјанство, а од албанската опозиција го ослободуваат патот за петиот пакет на мерки за помош на граѓаните и стопанството. Од ВМРО-ДПМНЕ очекуваа да им биде дадено на увид новото законско решение од преговорите меѓу Заев и албанските опозиционери, кое според најавите ќе биде познато во петок, до кога треба да завршат експертските анализи во МВР.
Во екот на преговорите, Хелсиншкиот комитет излезе со правно мислење во кое оценува дека постојните закони за државјанство, за странци и оној за неевидентирани лица во матичната книга на родени даваат можност за решение на лицата без државјанство. Во зависност од изворите, бројот на луѓе кои немаат регулиран статус се движи од 800 до неколку илјади. Опцијата да се стекнат со државјанства со сведоци отпаѓа, а како можни основи се спомнуваат платени фактури, сведителства, документи за лекување. Необходен е законот за потекло на имот, кој ќе побара информации секој граѓанин да докаже од каде му имотот, врз основа на што го стекнал, дали е наследство, дали го купил, некој му го подарил или како било. Советот на Европа не поддржува ни обезбеди консултант со кој ќе го започнеме процесот за подготовка на овој закон. Тоа е број 1 потребен закон во државата, рече на денешната пресконференција председателката на Антикорупцијската комисија Билјана Ивановска. Во однос на автомобилот на поранешниот генерален секретар во владата Драги Рашковски, Ивановска рече дека ќе биде пријавено во финансиска полиција доколку тој прикажал нереален анкетен лист. Доколку утврдиме разлика помеѓу имотот што е прикажан и месечните примања што ги има, таков е нашиот закон. Тогаш одиме чекор понатаму за испитување на имотот и тогаш се вклучуваат и други институции како финансова полиција. Тие имаат посебни методи за истражување и тоа ќе го докажуваат, рече Ивановска. Финишира првата фаза од процесот на вакцинација за лицата од критична инфраструктура. Денес, последни во параваните за вакцинација, седнаа вработените во обвинителството, судовите и парламентот. По имунизацијата апелираа граѓаните да не се двоумат и да се вакцинираат, бидејќи вакцините се единствена надеж дека повторно ќе се врати нормалното функционирање. Од Министерството за здравство информираа дека од утре вакцинацијата продолжува според Националната стратегија за ковид имунизација со приоритет врз основа на возраст со вакцините на AstraZeneca. Останатиот дел од 20.000 вакцини Спутник, кои ќе бидат распределени по здравствените домови широм земјава, како и 2.000 дози кинески вакцини, донација од Обединетите Арапски Емирати. Министерот за здравство Филипче информираше дека остварил средба со кинескиот амбасадор во Македонија, од кого добил уверување дека 200.000 вакцини од Синофарм ќе пристигнат во земјава до крајот на април. Во меѓувреме, Глобалниот совет за вакцини и имунизација соопшти дека 14,1 милиони дози од вакцините на Pfizer треба да бидат дистрибуирани во 47 земји во вториот квартал на годината. На листата се најде и Македонија, која според најавите до крајот на јуни треба да добие 100.620 дози. Приватните болници да наплаќаат од 40.000 до максимум 305.000 денари за лекување на ковид пациентите. Ова е предлогот на владата за решавање на проблемот со клиниките, кои со месеци бараат енормни суми за третман на нивните пациенти. Министерот Филипче вели дека државата е овластена за изедначување на референтните цени од Фондот за здравство и ги повика сите пратеници да ги поддржат измените на законот за сумите да бидат издржливи за сите граѓани. Државата, освен што има овластување да склучи договор со приватните болници преку ФЗО, може да постави и лимит за максимален износ на едно приватно лекување од COVID-19. Регулирањето на цените е необходно за да не се доведеме во ситуација приватните здравствени установи да останат недостапни за огромно мнозинство на граѓани во нашата земја, пишува Венко Филипче, министер за здравство. Предлог закон по скратена постапка со слични суми денеска во собранието поднесуа и пратениците од Левица, Апасиев и Крмов. Според нив, приватните болници се должни да отстапат и по 50 легла за најкритичните случаи, да се намалат цените на хемофилтрација, а PCR тестовите да чинат најмногу 20 евра. Предлогот на Филипче нема да им помогне на сиромашните граѓани, бидејќи се ограничуваат само максималните суми, смета Апасиев. Високите суми за лекување од ковид во приватните клиники се проблем за кој реагираат граѓаните месеци наназад. Десетина дена на интензивен одел таму чини меѓу 12 и 15.000 евра. По апелите од Филипче доброволна е само клиниката Жан Митрев, кој ги намали цените, а доколку законот помине, тоа ќе биде обврска за сите. Денес во Куманово преовладуваше променливо облачно време со максимална дневна температура од 15 и минимална од 6 степени Целзиусови. За утре се очекуваат локални наоблачувања со услови за врнежи од дожд. Температурата ќе се движи во интервал од 3 до 11 степени Целзиусови.
И за крај на припадниците од муслиманската вероисповед им посакуваме лесни рамазански пости. Пријатна вечер!